за ненаситноста на среброљубецот. Среброљубецот не е задоволен со она што го има. Неправдата душата му ја суши. Книга Мудрост Сирахова, 14-та глава, 9-ти стих. Среброљубието претставува ненаситна желба за богатство и материјални добра. Човекот што го врзува своето срце за парите, никогаш не е целосно задоволен, бидејќи секогаш посакува сѐ повеќе. Наместо благодарност, во него растат незадоволството и постојаниот глад за што поголем посед. Кога стремежот кон добивка ќе го оттурне човекот од правдата и чесноста, неговата душа постепено се суши и ја губи својата духовна свежина. Токму затоа, Библијата не повикува да бидеме благодарни за она што го имаме и да не итаме поминливото, грабејќи само за себе. Оти вистинското богатство не се парите и имотот, ами чистата совест, праведноста и тивката радост во срцето. Среброљубецот не е задоволен со она што го има. Неправдата душата му ја суши. Книга Мудрост Сирахова, 14-та глава, 9-ти стих.